По синокешното панично полнење на резервуарите од автомобилите, денеска на бензинските пумпи е прилично мирно. За разлика од вчера, сега сегде има и нафта, ама по нови цени, историски највисоки досега. Бензинот поскапе за 5,5 денари, па сега Евросупер 95 и 98 октани се продаваат по цена од 89,5 денари, односно 91,5 денари по литар. Дизелот скокна за дури 10 денари, па новата цена му е 85,5 денари по литар. Откако периодов председателот на регулатор на Марко Бислимовски ги смируваше граѓаните дека нема простор за паника и сме снабдени со нафта, денеска во куст телефонски разговор кажа дека нема да биде достапен за медиумите во следните денови. Во моменти кога граѓаните се засегнати поради енормното поскапување на нафтата и стравуваа дека овој тренд ќе продолжи во следните неколку денови, првиот човек на регулаторна Марко Бислимовски одбива да даде изјава и да објасни на што точно се должи ова поскапување, што се прави за да се спречат ценовни шокови и како ќе изгледа новата методологија за утврдување на цените на нафтените деривати. Според соопштението кое доцна синоќа го испратија од регулаторна, објавувањето на цените на горивата наместо секој понеделник како досега, по потреба ќе се прави на дневно ниво. Целта како што потенцираат е да се спречат ценовни осцилации и недостаток на нафта. Граѓаните не се изненадени од новите цени на горивата со оглед на светските случувања, но стравуваат дека ова ќе повлече низа други поскапувања. Таква ситуација околу нас ние не го произведуваме. Ние го купуваме. Кај ни проблеми? Тоа е многу висока цена. Но економската криза е секаде во свет, треба мерки како тоа да се преброди. Не се трпи ова, многу тешко се народот ќе пати за ова што е, се дешава. И не сме имале волку скапо гориво? Не. И уште ќе се поскапи како иде работите. Тоа треба да направиме. Ништо, паре во чепот. Државата нешто да преземе? Треба се да преземе, меѓутоа касно. Плати никакви. Бензинот секоја недела го по 5 денари, по 4 сега 10 почнува да рипне. Наредната најверојатно 20 ќе го дигнат. За сега единствена утеха на регулаторна е дека и натаму имаме најефтино гориво во регионот. Во Србија, например, литро дизел 1,55 евра, во Бугарија 1,45 евра, во Хрватска 1,49, во Албанија 1,61 и во Грција 1,67 евра.